и доделувал државна плата, а таа работела за партијата. Вака со неколку зборови може да се опише кривичното дело за кое се товара екс-директорот на Централниот регистер Андреа Поповски и уште четворица вработени на раководни позиции во оваа институција. Основното јавно обвинителство донесе наредба за спроведување истражна постапка против пет лица, од кои едно е осомничено за кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластување од кривичниот законник, додека останатите четири лица се осомничени за помагање при извршување на истото кривично дело. Надлежниот јавен обвинител од Основниот кривичен суд Скопје ќе достави предлог за определување мерка притвор за првоосомниченото лице, додека за тројца од останатите осомничени ќе биде на определување мерки на предпазливост. Имено од 16 декември 2014 година до 29 мај 2017 година или околу 2,5 години од позицијата директор на Централниот регистер Андреа Поповски со усна наредба им наредил на пријавените со иницијали ВВ, ААК, КФ и ВМ вработени на раководни позиции во Централниот регистер, на вработената на позиција референт за регистрација во регионалната регистрациона канцеларија Скопје со иницијали МКД да биде евидентирана како редовно присутна на работа во месечните листи кој ги изготвувало Одделението за човечки ресурси, иако свесен дека вработената воопшто нема да доаѓа на работа, туку ќе биде ангажирана за партиски активности на една политичка партија. Потоа, таквата листа била доставувана до Одделението за финансиско-сметководствени работи и врз основа на тоа на вработената неосновано, но редовно, и била исплаќана плата и придонесена плата, без истата воопшто да доаѓа на работа, со што и овозможил да се стекне со противправна имотна корист на име бруто плата во вкупен износ од 1.169.120 денари, а на штета на буџетот на Централниот регистер, соопштуваат од Финансиската полиција, по чиј налог вчера се уапсени сите петмина осомничени.